Почитувани, добар ден. Под мотото денес ученик, утре стручњак, Средното општинско училиште Ѓорѓе Петров Прилеп и овие уписни рокови ќе регрутира ученици кои се желни за знаење, за практична обука, кои за младите од регионов треба да обезбедат иднина во делот на професионалната определба. Но исто така, ќе овозможат кадри кои што веднаш ќе можат да се вклучат во процесот на работа, односно кадри кои ќе бидат професионално определени и екипирани за да можат да се вклучат во одредени области, како што се рударството, како што се дрвопреработувачката индустрија или пак во други сектори потребни, каде што се потребни работници во регионов. Ние имавме прилика како екипа Радио Пела да присуствуваме на отворениот ден кој што го организираше ова училиште и навистина беше убаво да се запознаеме со сите струки и профили. Денеска тука во студиото со нас се тројца представници, двајца професори и еден ученик, и тоа Слободанка Цветковска, професорка по стручните предмети од секторот шумарство и обработка на дрво, Мартин Петрески, геологија, рударство и металургија, стручни предмети кои што се навистина ценети и барани, и ученикот Дамјан Степановски, кој што ќе ни каже како е да се учи во Средното училиште Ѓорѓе Петров Прилеп. Добар ден ви посакувам и добре ни дојдовте во нашето студио. Добар ден. Навистина ми е задоволство што ќе побудиме интерес кај оние што ќе го следат ова како разговор, за да ми објаснеме какви тоа кадри продуцира ово училиште, на каков начин тие ја обавуваат наставата, не само предметите кои што се од тој теоретскиот дел, но и за практичниот дел особено, затоа што им се потребни во секторот на дрвопреработувачката, на рударската индустрија, но исто така во секторот рударство. Да започнеме најпрво од секторот шумарство и обработка на дрво. Да. Професорке, што е битно да се напомене во однос на тоа какви кадри продуцирате како средно општинско училиште и каде децата одат да можат да обават практична настава, кои се теоретски предмети ги имаат и што после завршувањето на средното училиште? Така. Јас како представник, односно професор во секторот шумарство и обработка на дрво, или профил техничар за обработка на дрво, звање кое што ќе го добие ученикот по завршувањето на 4-годишното средно стручно образование, би кажала за нашата струка дека е перспективна струка во нашата општина, па и пошироко, бидејќи учениците по завршувањето на ова насочено образование се стекнуваат со доволно знаења практично да изведуваат вештини, односно самите самостојно да можат да изработуваат предмети од дрво или од плочестите материјали кои што денеска се многу популярни, како што се и верицата, медија, панот, поготово кога се работи за изработка на мебел, особено за изработка на мебел по мерка, навистина е доста актуелно и барано. Мислам дека во градов имаме потреба од таков кадар, од такви стручни лица, кои што во секое време ќе одговорат на ваквите потреби на нашите граѓани, како што реков, во нашата општина и пошироко. Значи, можат нашите ученици кои што ќе се стекнат со одредени знаења од нашата струка да си побараат едноставно иднина и надвор од нашата земја. Доста е ценета нашата струка. Јас постојано на децава му сугерирам, му укажувам на тоа дека наши производи од нашата струка ги има буквално насекаде. Почнувајќи од домот за живење, просториите каде што се престојува, во училиштата, во болниците, во угостителството, па и во, да речам, во возовите, бродовите, авионите, секаде е присутен нашиот производ, изработен, ако не од она, од масивно дрво, изработен од тие плочести материјали кои што денеска се доста популярни, актуелни и навистина се покажале доста практични во користењето. Инаку, нашето училиште обезбедува, значи, упис на ученици од осмолетките со
45 поени при уписот. И да напоменам, ете, за таа уписна политика, како и во останатите училишта и во останатите градови, е на 21-22 јуни, првиот уписен рок, и 27-28 јуни, вториот рок, за учениците кои што не успеале да се запишат на првиот рок. Аплицирањето при уписот ќе биде електронски, новина од минатата година. Може би се најде на некои пропусти при аплицирањето електронско, меѓутоа секогаш имаше поддршка и помош од наша стручна екипа, составена од професори кои што им помогна на родителите и учениците при аплицирањето. Така ќе биде и оваа година, значи во нашите простори, во училиштето, присутна екипа од професори, кои што ќе им помогнат на родителите и на нивните деца да си аплицираат така како што треба и да успеат во, аплицирањето и да бидат примени, да се надеваме. Значи, бројката на ученици е 34, ние сме отворени за, прием на заинтересираните, ги покануваме младите ученици од основните училишта да повелат и да бидат наши идни ученици. Јас би рекла да бидат ученици и да станат мајстори за и да преработка станат, на дрво. Да, професионалци на својот занает и да бидат барани и ценети понатаму во нивниот живот. Им посакувам среќа. Професоре, продолжуваме со рударската струка, јас би ја рекла, бидејќи Прилеп е познат по мермерот, познат е по фирми кои што обработуваат тука во околината на Прилеп. Вашите ученици одат и на практична настава, практична работа, и кажете ми, кога беше отворениот ден, разговаравме и напоменавте, не е рударството оно што беше некогаш, сега е нешто друго, а осовремената е работата, се работи со модерни машини. Што е она како сектор што вие го возможувате во рамките на училишната настава и вон училишната, зборуваме за практичната работа, што може да научат учениците, но исто така и колку се барани тие од бизнис секторов кои што оперираат тука во регионот на Прилеп? Како што кажавте, геолошко-рударската и металлушката струка, најправин да објасниме, се занимава со проучување на, земјата, на површината на земјата, со експлоатација на минералните суровини кои што ги имаме доста во нашиот град и во нашата земја, и со нивна преработка, со пронаоѓање на, металите, со нивна обработка и слично. Е сега, како што кажавме, првин да напомениме дека оваа струка влегува во со дуална паралелка. Што значи дуална паралелка? На повеќе наврати споменавме, ќе го споменам и сега. Значи дуалната паралелка значи зголемен број на практична, на часовите по практична настава и можност за учениците кои што ќе се запишат во оваа струка да, добијат стипендија од 3500 денари за секој месец во сите 4 години, пример, што би ги изучувале, или 3, зависи во кој профил ќе се запишат. Нашата струка нуди два профили, две квалификации, ракувач со рударски машини, тоа е со 3 годишно образование, минимум ни се потребни 30 поени за упис, и вториот профил е геолошко-рударски техничар, со 4 годишно трајање, минимум поени за упис се 45. Практичната настава, пошто е дуална паралелка, се одвива во реномирана компанија, во Фимар Балкан, значи доста позната компанија. Во текот на практичната настава е организиран превоз и храна од нивна страна. Практичната настава се одвива во прва година како феријална пракса, односно запознавање на учениците со тоа што ќе се со што ќе се занимаваат во рударството, додека втора, трета, четврта година има како предмет учење преку работа кај работодавач, кој што тоа што го применуваат во што го изучуваме во теорија се применува во таа компанија. Практичната настава се одвива и во просториите на училиштето, но поголем дел ја одвиваме во, Фимар Балкан, додека нормално во нашата струка зависи и
За праксата зависат и временските услови, доколку се погодни за да се оди во таа компанија, ние одиме таму, ги извршуваме, да речем, обврските што ни се како за пракса, доколку имаме нестабилно време, нормално праксата се одвива во просториите на нашето училиште, достапни ни се сите ресурси, минерали, потребни што ни се за работка и во училиштето, и во компанијата. Е, сега рековме дека се води како дефицитарна струка. Што е тоа што би требало младите да ги поттикне да се запишат во оваа струка? По завршувањето на нивното образование, компаниите се отворени доста за вработување. Фактички, компанијата добива готов производ. Ученикот 4 години ќе согледува што се работи, како се работи во рудникот и потоа се одлучува дали ќе продолжи исто да се занимава со таа струка или не. Освен во, како што напомена, во рудниците, поранешната работа што била физичка е завршена, еве како што ќе го прашам и ученикот, тоа е нонстоп со мене на пракса. Значи, сето е механизирано, си оди работата со рударски машини, да речам, и на почетокот им беше чудно на учениците, како во толкав голем рудник, нема присуство на работници кои што работат физички, како што било нас, нас не е уште познато дека е сето механизирано. Значи, треба тоа да го потенцираме дека на родителите, на учениците и воопшто на целата јавност дека во рударството нема повеќе физичка работа. Може би тоа ги спречува учениците да се запишат, да речам, во поголем број во оваа струка. Сето е механизирано, како што кажавме. Да, но так, воедно и барен профил, бидејќи недостигаат работници. Недостигаат работници, да. Еве, можам да, како да речам, да се пофалам. Мојата генерација се матуранти што ги водев, завршија. И во теков на деновиве, со еден од учениците, пошто останувам во контакт, ми се пофали дека почнува наредна ова недела со работа во рудници. Истата таа фирма? Не во истата фирма, во друга. Значи, тој беше ученик кој што одеше во мермерен комбинат. И, да речам, си аплицирал во некој од рудниците и почнува со работа од наредната недела. Значи, се доста барани, млади се и доста платени, да. И тоа би требало да ги поттикне младите, да. Знаеме дека градот е преполн со минерални суровини, треба да ги изучуваме, да ги обработуваме, да речам, на кое и место да се завртиме, да видиме сето е од мермер, од гранит во нашиот град и е доста солидно, да речам, и платено, и се бараат работници, техничари, како што ќе завршат учениците. Да. А сега со ученикот, Дамјан, зошто се запиша на оваа струка и што очекуваш еве до крајот на твоето образование? Која година си на образование? Јас сум втора година. Јас се запишав, љубител сум на природата и кој да истражувам минерали и структурата на минералите. Јас ми беше идеја да се запишам да истражувам нови минерали, структурите, како се создале природата, се создала. Сигурно посетуваш пракса, рековме дека практичната работа се одвива во рудникот. Кажи ми, колку часа во недела да одиш како практична настава, колку си задоволен од она што го учиш на терен? На терен е поприкажана, од него на школу, оти преку слики не можеме ништо да видиме во кошо е во живо. Например, сега како што кажа професор Мартин, дека се тоа што е поранешно... Што е теоретски, кажано, да речам... Се тоа што било порано со физичка работа, сега се тоа со машинска работа, со багери, со таква работа. А што те привлекува од тие машини кои што се употребуваат таму? Дали воопшто знаеш да раководиш што некој е од нив? Со досега не сум возил никош. Ама нешто сигурно те привлекува? Да, мене ме привлекува, например, да возам баги. Е, сега, при кој ќе завршам, ја сакам да се вработам таму и да си работам како сите работници. Одлично. Јас би запрашала во тој дел, рековте обработка на минералните суровини, значи ли тоа преработка на диаманти, на некои скапоцени камења, се учи ли, се изучува ли тој дел?
во теоретскиот дел или пак еве на терен. Вака, во глобално ние ги изучуваме еве како се обработуваат мермерите, гранитот, каде што одиме на пракса во рудникот Фимар Балкан, има и отворено постројка за преработка на мермерот сега во скоро време, односно фабрика за преработка, таму се има специјални рударски машини, гатери, полирки, фрези и слично, и рудата што се експлоатира од рудникот можеме да ја видиме таму на кој начин се преработува, да речам, во секако, во зависност од побарувачката кој што има рудникот, и во тој, на тој начин се преработува рудата во фабриките. И тоа и го учат теоретски, да речеме, учениците, тие се спомнати и за дијаманти, и како се прави накице, ама... Тоа е веќе финална обработка. Да, тоа е финална обработка, да. Јасно. Прашање до двајцата професори, сигурно знаете дека има, предпоставувам дека има интерес од бизнис секторот. Колку бизнис секторот препознава дека вашето училиште, посебно овие две струки, се навистина барани, бидејќи не достигаат работници, особено во време, во период, еве овие неколку години на миграција, навистина не достигаат работници во тој дел. Има ли фирми кои што се заинтересирани да се продлабочи со работката, па одредени стипендии покрај она што се добива од државниот буџет да можат и тие да стипендираат, и не само во средното училиште, туку и по завршувањето да ги поттикнат да се запишат или на некои од факултетите кои што се соодветни. Точно така, јас испуштив пред малку во моето обраќање за практичната настава од нашата струка, да постои таа како феријална практика и како учење преку работа во компанији со кои што имаме склучено соработка. Значи, направени се пионерски чекори, да речам, на тој план, што не било и досега, соработка со реална компанија и таму да се обавува пракса. Навистина е позитивно тоа што децата ќе ги видат вистинските услови во кои што ќе работат понатаму. Од друга страна и работодавачите ќе ги видат нивните идни работници. Нормално дека интересот е обостран и на учениците да си се запослат одма по завршувањето на образованието, а работодавачите да имаат готов кадар кој што ќе биде подготвен од првиот ден да настапи на работното место и да го даде својот максимум, што се вели. Добро е тоа, има интерес од бизнис секторот, се заинтересирани работодавачите, бидејќи, како што рековте, има недостиг на стручен кадар во нашава општина, општо во земјава кај нас, со одливот на млади кадри надвор од нашата земја, што значи дека ќе имаат добра перспектива учениците наши кои што ќе го завршат средното образование во нашето средно училиште. Благодарам, професоре. Истото и кај нас, заборавив да напоменам дека имаме доста активни рудници во градов, значи кои што се отворени за соработка, така да секој ученик кој што би завршил во геолошко-рударската и металлушка струка има големи шанси да си се вработи во еден од тие рудници, па сигурно ги имаме преку 20 рудници кои што се активни со работа и се заинтересирани доста за вработување на младите ученици, на техничарите. Ми останува да ви се заблагодарам за разговорот и да ве ослободам. Навистина имате и работни обврски, но исто така да напоменеме дека првиот уписен рок, првото пријавување е 21. и 22. Второто е 27. и 28. Може би дотогаш уште еднаш ќе се видиме, ќе ги подсетиме сите оние кои што ја следат нашата програма, заинтересирани млади да продолжат по патот на Дамјан, но исто така и да се запознаат нивните родители со се она што се нуди во овие две струки и сектори. Благодарам уште еднаш. Благодариме и ние.